Едногласно Кавадаричкиот совет денеска во рамки на 10-та вонредна седница донесе одлука за ослободување од плаќање на доместок за уредување на градежно земјиште за изградба на нова градинка. Градинката ќе се гради на улица Ресавска, а градоначалникот Митко Јанчев даде образложение за итноста на седницата. Јанчев нагласи дека со изградбата на целосно нова градинка, која се случува после 30 години, ќе бидат згрижени 160 деца и во наредниот период сите деца ќе бидат згрижени во градинка. Со оглед на тоа дека Општина Кавадарци од пред година дена има апликирано во Министерството за транспорт и односно Министерството за труд и социјална политика за изградба на нова градинка, а во меѓувреме службите на Општина Кавадарци ја завршија целокупната постапка за експлоатација на земјиште и дооформување на земјиште, се работи на улица Ресавска за комплетна парцела за изградба на детска градинка. Таа парцела е предвидена за детска градинка повеќе од 20 години и стоја празна. Ја изготвивме цела постапка, правно формално завршена. Во меѓувреме аплицирафме проект во Министерството за труд и социјална политика. Влеговме во прва фаза во проект на 4 града за одобрување на грант и изградба на нова градинка со износ од 49 милиона денара, така да на Општина Кавадарци е одобрена 49 милиона денара грант за изградба на нова детска градинка со 160 деца капацитет. Тоа е за поздравување, еден почет и за владата и за Министерството. Во понадамошна постапка, како Општина треба да издадиме градежна дозвола за градење на детската градинка, која што е во процедура, и ова воредна седница е викната за ослободување од плаќање на надомест за уредување на градежно земјиште. Односно, треба одлука на Совет да се донеси сумата за изградба на градежното земјиште во делот на градежната дозвола да биде ослободена според закон и услови за јавен интерес. Тоа е целината на итната седница, пошто после ова одлука веднаш ги праќаме документите во Министерството за труд и социјална политика и некаде наредниот понеделник се почнува постапка за тендерирање на изградба на новата градинка. Локацијата на улица Ресавска. Да, на улица Ресавска, тоа е под Јамбор и под Малинка, од десна страна кога одиш нагоре, празната парцела која што долго време стое за изградба на детска градинка, таа беше приватна парцела. Меѓутоа со генералната урбанизација на град Кавадарци и детален план е предвиден јавен интерес детска градинка. Му го откупивме земјишто, го платихме, спроведивме постапка, чисто е земјишто, градежна дозвола се издава, проектот го имаме, парите са обезбедени, така да, ете, после, ајде, да не шпекулираме, 20 на години, че изградиме комплетно нова градинка со капацитет на 160 деца. Значи, после 30 години имаме вработени у градинката, а и сакам тука денеска да спомнам, затоа е утре, ќе одржиме една пресконференција заедно со координаторите на политичните партии, председател на Совет и службите од Општина Кавадарци, дека Општина Кавадарци, без оваа градинка која ќе да изградиме за година дена, прва година, после 30 години, ќе нема дете на листа на чекање за прием во градинка. Што значи тоа? Ова наше залагање во година и пол. Успеавме да отвориме детска градинка во село Возарци, сега се отворе, во село Марена, ја отворивме во здравствениот дом во Кавадарци, направивме 7 занимални догрба во Ваташта градинка и во Пепто школото. Со тоа овозможивме оваа година да нема ни едно дете на листа на чекање. Тоа е еден голем успех заеднички наш, еве во ова наше време да го направиме, инаку хронолошки направен уназад, секоја година 10 години поред се чека меѓу 350 и 400 дечиња чека на листа за УМС. Оваа година ќе нема ни едно дете на чекање. Тоа е еден голем благодет. Зутре ќе си направиме една орнограмче, ќе си објасниме како и што сме успеале за таа работа. И ева нека биде и како првична информација на сите родители, кои што планираат да почнат на работа да одат, да си прават своји кариери, дека сите дечиња ќе бидат згрижени во детската заштита. Денеска Советот ја одржа 11-тата вонредна седница на која едногласно беа донесени две одлуки кои се однесуваат на работењето на јавното предпријатие Паркинг. Со првата одлука се даде согласност за задолжување, а со втората гаранција за задолжување. Се работи за техничка избрзаност од наша страна, како локална самоуправа, значи Советот Општина Кавадарци, мислеше на последната редовна седница, донесе одлука за новото формирано предпријатие за паркирање паркинзи Кавадарци да се задолжи со 8 милиона денара комерцијален кредит
за тоа оформување на предпријатието, за купување на опрема и одбележување на зонското паркирање. Поради тоа, ние почнавме постапка за задолжување со одредена банка која што нема да исполниме, меѓутоа сме во еден дел технички убрзале претходно треба да добиеме согласност од Министерството за финанси. Значи редоследот не бил запазен, сега носиме конкретно исти одлуки со изменена дата. Од денешното одлука што се донесе, се извести прво Министерството за финанси, ќе даде Министерството за финанси согласност, па после ќе се прииде кон одбирање на најдобра понудувач на кредит и задолжување со нотарски акт. Така да станува збор за технички пропуск, кај што Министерството за финанси отпосле сме го известиле, начелно има согласност кај нив, преди тоа треба согласноста да биде пред склучување на договорот кај нотар, односно нотарскиот акт за задолжение.